Центарот за култура Бели Мугри во Кочани утре од 11 часот ќе биде средиштето каде што ќе се одвиваат активностите на Сдруженијето на пензионерите од Кочани. Имено секоја година во месец декември, Кочанската пензионерска организација го одржува редовниот годишен концерт на песни, ора и музика со настап на своите членови и ансамбли. Како гости утре ќе настапат пензионери музичари од Берово и Кавадарци. Секој пат, секоја година се проявува голем интерес за тој концерт. Тоа е не само за наше членство, него и за граѓанството. Влезот е слободен, секој може да дојде да види, да и пензионерите знаат и да пеат, и да играт, и да свират. Сметамо ти со овај завршен дел, ние утолку ќе сме добро припремани. Припреми и сега имаме за овој концерт направено, и тоа што сепак реномето на нарочно нашата игрорна група, веќе е популарно не само меѓу нас во Кочани, него меѓу сдруженијата и на ова нарочно во источна дел на Македонија. Поготово после нашиот настап на меѓународен фестивал горе во Словенија, сметувам дека тоа треба да го оправдаме и веројатно кај нашите сограѓани и нашите пензионери од општината постои интерес да се погледне тај ансамбл, бидејќи е во едно ново руво, не само увежбаноста на играњето, на пеењето на народни песми, него тоа е што ние го застапуваме фолклорот и песмата, играта само од осоговието. Е само, не само музиката и орото, него застапуваме и носијата. Ние направихме напори да нашите игрорци, игрорки и пејачи, па и музиканти, бидат обечени во осоговска народна носија. Светамо утре ќе пружиме на добар квалитет и на пензионерите со тоа ќе ја честитаме новата година, ќе ја посакаме добро, крепко здравје, а за до година уште поголема активност на топло. За оние кои ќе се определат да го следат концертот на пензионерите од Кочани, да кажеме дека салата во Центарот за култура во Кочани е затоплена, концертот започнува во 11 часот, а влезот е слободен.